На вашата дланка. Списание Македонски голос. Списанието Македонски голос, на руски, или Македонски глас, на Петроградската колонија во Русија, претставува манифестација на националниот живот на македонскиот народ во почетокот на 20-тиот век. Петроградскиот македонски гласник се јавува во улога на заштитник на самобитноста на македонскиот национален развој. Весникот се издавал еднаш или два пати месечно во период од 9 јуни 1913 година до 20 ноември 1914 година со вкупно 11 броја. Издавач на списанието бил Д. Павле Чуповски, одговорен редактор И. П. Кулезнев и во последните два броја редактор бил Д. Д. Архангелски. Списанието е со висина до 22,5 сантиметри и ширина 14,5 сантиметри.